Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме бифтек со ракчиња. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 10 ракчиња, 1 бифтек, 1 голем домат, 3 компири и 1 лимон, власет за гарнир и дрвени стапчиња. Ќе ви треба и сол, бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано грил тава и Делимано ростер. Ќе започнеме со подготовка на основата за јадењето. Исечкајте ги компирите на подебели парчиња, не лупете ги, зачинете со сол, бибер и маслиново масло. Печете ги 20 до 25 минути на 160 степени додека да омекнат и кората да им стане крцкава. Исечкајте ги доматот и лимонот на ленти со слична големина. За подготовка на ракчињата, прво отстранете им ги главите и добро исчистете ги. Нив ќе ги готвиме во школката. Исечкајте го месото на коцки и добро зачинете го. Парчињата, месо и морските ракчиња редете ги наизменично на дрвените стапчиња. Загрејте агрил тавата или Делимано фестиво тавата и во неа печете ги стапчињата со месото и ракчињата. Повремено вртете ги. Додека се готват, ракчињата ќе добијат силна розова боја. Проверете дали се готови парчињата бифтек и подготвени сте за послужување. За послужување, прво наредете ги парчињата компир, лимон и домат во форма на круг. Од дозгора ставете два ражничи и украсете со свеж зелен власец. Откако ракчињата ќе бидат готови, сочното месо многу едноставно излегува од школката. Одлична е сликата од чинија со празни школки и стапчиња за ражничи. Полетен оброк кој ги задоволил вашите сетила. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и споделите.